Навистина е тажно кога гледам дека некои луѓе, посебно жените, кога сакаат да ослабнат килограми, постојано прават кардио. Трчат, се качуваат на траката и со сат се мачат. Значи, ако сакаш да намалиш килограми, нема да ти помогне само кардио вежбите, значи нема да ти помогне само трчењето. Ти можеш и цел ден да трчиш, но така ќе согориш само 10% од горивото, од храната што го внесуваш. Прво треба да научиш зошто се дебелееш и да работиш на тоа. И треба да научиш за инсулинот. Тоа е и еден дел од нас кој што од секоја храна си складира залих, си складира масти. Е сега, ти треба да научиш здраво и правилно да се храниш. И да, кардиото може да ти помогне, но тоа не е основно. Ако не смениш други навики, нема да имаш никаков резултат. Си трчал и со трчењето си ослабнал, но тоа е за тогаш, не за сега. Значи, со текот на времето, како старееме, така ни се забавува метаболизмот и само трчењето нема да ни помогне, верувајте ми. Мада и да си помлад, само трчењето нема да ти помогне. Може би е подобро да почнеш со редовни и брзи прошетки, така да, ако сакаш да смениш животни навики, ако сакаш да смениш начин на исхрана, пиши ми у коментар „програма“ и ќе ти пратам програма за исхрана која што може да ти помогне.